Заменик амбасадорот на ОПСЕ во Република Македонија, Џеф Голдстајн, вчера оствари средба со претседателството на Младинскиот локален совет на општина Кичево, како и со претставници од општинските средни училишта Мирко Милески и Дрита. Заменик амбасадорот се интересираше за меѓуетничките односи во Кичево, имајќи во предвид дека во градот живеат граѓани од различни етникуми. Младите од општина Кичево го запознаа заменик амбасадорот дека во Кичево нема меѓуетнички проблеми, иако во средните училишта во ист објект учат ученици Македонци, Албанци, Турци, Роми и така натаму. Заменик амбасадорот на ОПСЕ во Република Македонија, Џеф Голдстајн, по средбата истакна дека примил позитивна порака од младите кои се активни во општеството, сакаат да го прошират својот хоризонт на знаење и се дружат сите заедно од различни националности и ситуацијата е стабилна, што за него е позитивен момент. Запрашан за политичката ситуација во земјата, тој истакна дека во посета на Македонија беше генералниот секретар на ОПСЕ, кој се сретна со сите политички претставници и испрати јасна порака дека треба да се гледа надвор од теснопартиските интереси и да се работи за доброто на сите граѓани, посебно на младите од оваа земја. Заменик амбасадорот го напушти Кичево задоволен и оптимистички, очекувајќи дека Кичево ќе остане пример за меѓуетнички соживот на сите жители од различните етнички заедници.